За 15% да се покачи платата на полицајците, побара денеска на прес Синдикатот на полицијата. Со основна плата од 16.300 денари не може да се живее, тврдат синдикалците. Денес како синдикат до министерот јавно испраќаме барање од месец јануари 2024 година. Платите на сите вработени во МВР да бидат зголемени за 15%. Зголемувањето на платите за 15%, почнувајќи од месец јануари, да биде од Министерството за внатрешни работи, со што сметаме дека МВР е способно да ги покачи платите од својот буџет, односно, пари за повисоки плати во овој момент има. Што доколку надлежните се оглушат на нивото барање? Срамот е денеска македонската јавност, не знам по кој пат да разбере дека и да свати дека платата на основната плата на полицијската служба нека изнесува 16.300 денари. Се радам дека министерот денеска, не знам по кој пат ќе смогне сили, и разумно ќе го свати, ќе го разбере барањето и во најбрз можен рок, почувајќи од овој месец, ќе ја качи платата барем минимум за 15%. Ако не? Ако не се знае, понатаму ќе продолжиме да се бориме во нашата борба, а не исклучувам правото и на протест.